Граѓанска должност е да се учествува во градењето на македонската иднина преку гласање на референдум. Без нашиот глас, Македонија немаше да биде самостојна, независна и суверена држава. Без нашиот глас, Македонија не може да стане дел од Европската Унија и НАТО, порачаа денес на прес СДСМ, повикувајќи на марш за Европска Македонија. Референдумот е облик на непосредно изјаснување на граѓаните во одлучувањето. Секој ваш глас е важен и потребен за да се обезбеди сигурна иднина на Македонија. Важно е сите да се вклучиме во новата историска одлука која е пред нас, бидејќи таа одлука ќе го исцрта вашиот животен пат. Секој да се охрабри, од нас зависи иднината. Само со индивидуален граѓански ангажман и со заедничка идеја за македонската иднина во ЕУ и НАТО може да успееме. Граѓаните на Штип излезат на референдум и ќе ја дадат својата поддршка за напредна и просперитетна Македонија, интегрирана во ЕУ и НАТО. Ја користам оваа прилика за да ги поканам граѓаните на Штип на големиот марш за Европска Македонија. Во недела, на 16 септември, излегуваме сите заедно, маршираме за Европска Македонија, обединети со една заедничка цел за подобро утре. Тргнуваме во 10:00 часот од повеќе локации во градот. Почитувани сограѓани, придружете ни се на маршот за светла иднина и во носењето одлука за подобар живот. Време е за нова правилна одлука, време е да излеземе за Европска Македонија.